Овој закон, како што веќе наведовте, некој од сегментите кои што ги уредува, меѓу другото, баш не ги уредува цените на производите и како да бидат означени, меѓутоа делумно уредува на кој начин треба да се истакнува цената, да биде видлива, да биде читлива, да може потрошувачот да пресмета на килограм, на литар и така натаму. Сепак ќе значи од тој аспект на потрошувачите доста, меѓутоа дали е тоа намерно направено или не е намерно направено за цените на производите кои што се наоѓаат на рафтовите и на каса, ние велиме потрошувачите ако видат толкава разлика на цените да не го купуваат производот, односно да не го платат на каса, меѓутоа дека некој баш ќе ве казни дали 1 литар зејтин бил 153 денари или 147 денари, па вие тоа не е некоја голема разлика, меѓутоа се работи на голем број потрошувачи, ако навистина се работи намерно, тогаш ќе биде и нечесна пазарна пракса.